Од недела во Македонија почнува серија на џез концерти и работилници во рамки на проектот „Жените од Балканот во џезот“. Станува збор за проект кој се реализира од минатата година, финансиран е од Балканскиот фонд за уметност и култура, со цел да се вклучат поголем број музичарки и композиторки од Балканот во изведба и компонирање на џез музика. Па, Нју Спарк Џез Оркестра, Жене Балкана у џезу је проекат. „Жените од Балканот во џезот“ е проект кој трае две години. Минатата година бевме во Црна Гора, оваа сме во Македонија. Универзитетот Гоце Делчев е наш домаќин, но и партнер во проектот. Нашето здружение со конкурс ги повика сите жени музичарки и композиторки од Србија, Црна Гора, Македонија, Косово и Босна да учествуваат во проектот. Се работи за жени музичарки кои никогаш не свиреле џез, а идејата е токму тоа, да ги афирмираме жените во џез музиката на Балканот, бидејќи ги има многу малку. Изведбата главно е класична заради тоа што се работи за музичарки кои доаѓаат од оваа бранша, а целиот музички настап е со авторска музика напишана токму од учесничките во проектот. Су музику су писале жене које учествују у овом проекту. Петмина музичарки, главно од Џез Академијата на Универзитетот Гоце Делчев, се вклучени во Нју Спарк Џез Оркестарот, кој се подготвува за претстојните концерти.